Пред 10 дена, јавното претпријатие Комуналец Струмица потпиша скандалозен договор. Иако веднаш реагиравме, досега нема одговор ниту од повиканите институции, ниту пак од градоначалникот. Да потсетиме, фамозен договор со кој јавното претпријатие Комуналец ангажира приватна фирма од Струмица да собира смет од територијата на општината за фантастични 1 200 000 евра. Станува збор за приватната фирма Дасмак, која во периодот од 2014 до 2018 година била во мирување. Додека во 2018 година имала само четири вработени лица, а непосредно по потпишувањето на договорот вработени се нови седум лица. Комуналец, чија основна дејност е да собира смет, има околу 420 вработени. Замислете, 15 луѓе да допринесат за ефикасноста на половина илјада професионално ангажирани лица. Само месец дена пред потпишување на договорот, фирмата основа подружница за собирање на безопасен смет. Затоа ги повикуваме надлежните да утврдат кога и од каде е набавена опремата на правното лице и какви биле нивните претходни сознанија за тендерот, со оглед дека во претходна соработка добиле два тендери со вкупна вредност од околу 16 милиони денари од Комуналец. Инаку, јавното претпријатие Комуналец Струмица веќе должи 1 300 000 евра на претпријатието Струмичко поле. А во меѓувреме се одобруваше кредит од околу 2 милиони евра за обнова на водомерите, а цената на водата за граѓаните е покачена. До скоро поранешната управна зграда на Комуналец беше под хипотека заради неплатен данок. И баклавата е изедена, и тепсијата ја нема. Бидејќи ово лошо менаџирање, очигледно ќе го платиме повторно ние граѓаните со сметките, го повикуваме градоначалникот да се произнесе за овој случај и да ја утврди и поднесе одговорноста.